Почна пред околу 15 минути, снегот не беше пречка за околу 2000 граѓани в слободна проценка да дојдат на овој протест, како што кажа, за неменување на името и за зачувување на идентитетот. Може да видите дека во овие моменти граѓаните се наоѓаат пред ЕУ Инфо Центарот и оттука полекува почна да се движат на кај рекорд покрај Министерството за правда, според она што она нивна предвидена рута треба да стигнат и до Собранието на Република Македонија. Предпоставувам дека тамо ќе има и говори. Она што може да го чујам, дека најверојатно еден од организаторите на протестот се обрати до луѓето, кажат да протестираат мирно и достоинствено, да не ја напаѓаат полицијата, бидејќи, како што кажат, таа била тука за нив. И тоа што беше забележително е, кажа, при протестирањето да не се упатуваат шовинистички и националистички пораки. Барем тоа што успеавме до сега да го слушнеме, граѓаните тоа го почитуваат. Меѓутоа, уште еднаш да кажам дека тие се тука вечерова за да го заштитат, како што велат, името и унитарноста на државата. И јас пред околу 15 минути поразговарав со дел од нив, да чујам, да ги чујам и овие граѓани што велат. Док не се усвои да останеме ни Македонија, се ќе просетигаме. Ако треба, една година ќе стоиме тука. Прашате ги политичарите поубознаат. А вие зашто сте тука вечерно? Па онака проега случајно, викам да видам што е. Што вика Бајдам, 103% загрозен на името, за името нема промена. Колку долго сте подготвили да протестирате? Доека треба, до крај. Мислите дека на овој начин ќе го одбраните? Па се надевам, се надевам. Во не е туку така дојде да продава еден што му текне од туѓо имање. Како тоа? Треба првен да праша, не го избраме, ни има да се оде ако не. Во име не се дава едноставно. Во погрешен праве со државата во овој момент, меѓутоа ако државата не го слуша пулсот на народот, та не е држава. Така, Борче, тоа што во овој момент камерата не може да го покаже, тоа е големото полициско присуство во центарот на Скопје. Практично целиот мал ринг е блокиран од полициски кордони пред улицата, пред Рамстон. Забележавме околу 10 борбени возила, така што тука има редовна полиција, има припадници на ЕБР, на ПЕП, на полициската единица за поддршка, така што безбедносните мерки се кренати на вистина високо ниво. Од однос на тоа кој е организатор на овој протест, веќе кажавме дека тоа се неколку организации, претежно патриотски здруженија. Тоа што беше видливо е дека има и автобуси кои ги носат граѓаните од матрешноста на Македонија. Кои ќе видат главните пораки и покрај тоа што веќе соопштија кои се нивните барања и зашто се вечерва тука собрани, ќе треба да почекаме и да слушнеме на завршетокот на протестот. Уште еднаш да повторам, ќе биде пред собранието на Македонија.